Регионален стручен собир по повод 70 години учителска школа во Штип. Денес домакин, основното обшинско училиште Гоце Делчев. На собирот се расправаше за она што значи учител и придобивките од учителството. Јелица Николовска, учител во пензија, ја знае секој. Нејзиниот став за она што значи учителство и што значи учителска школа во Штип 70 години. 70 години од првата генерација учители од учителската школа Гоце Делчев во Штип и 70 години учителско образование на македонски јазик. По образовна вертикала, учителската школа до 64 година, педагошката академија и факултетот за образовни науки во Штип, односно педагошките факултети во Македонија. Па во која насока одите? Оди во насока да се подобрува квалитетот на образовно-воспитната и наставната работа, да се подобрува статусот на учителот во таа вкупност, нели, општествена, и да се подига нивото на мотивацијата кај учениците за настава и образовно-воспитна работа. Директорот Трајче Димов задоволен од тоа што учителите овде се на регионална средба. Во чест на првите учители е организиран овој втор регионален регионална средба 70 години од учителствувањето или првата генерација на учители. Како домакини пробавме да му дадеме голем акцент на ова, бидејќи тоа се нашите доени, оние луѓе кои го создаа образованието во Македонија. Благица Трајкова е одделенски наставник. Учениците од мали нозе треба да се едуцираат за квалитетно образование. Кога се работи со најмладата популација, поточно со децата, внимание се обрнува на секој сегмент. Значи, кога работиме со децата, треба да бидеме целосно посветени и како се однесуваме кон нив и како им се обраќаме, кои се нашите цели и што сакаме ние да постигнеме со нашата работа. Затоа ова наша работа ја има и таа тежина и затоа се уште се вложува и секојдневно се работи кон унапредување на учителската настава и затоа го обележуваме и токму денешниот ден. На регионалниот стручен собир по повод 70 години учителска школа во Штип се донесува и заклучоци како уште подобро може да се подобри образованието.